Почитувани студенти, денеска овој предпоследен ден во амандманската расправа, за жал би кажал ќе биде негативен по вас и покрај тоа што е ваш ден од аспект на амандманите кои што беа денеска обработувани. Баравме да се обезбедат 100 милиони денари за енергетско ефикасна рехабилитација на студентските домови, ставка која што е вкалкулирана во буџетот на ресорното Министерство за образование, која што се крати секоја година и која што покрај тоа што не ги реконструираат студентските домови, покрај тоа што не градат нови студентски домови, не сакаат да предвидат ни 100 милиони денари за да можат и да ги направат енергетски ефикасни, за да преку лето ви биде поладно, а преку зима ви биде потопло. На кое што би сакал тука да го кажам е уште еднаш да ја повторам онаа одвратна лага дека ќе гради СДСМ студентски град и неколку студентски домови, а видовме дека во изминатите 7 години ниту една шајка не закова и оние проекти кои што беа оставени од времето на ВМРО ДПМН не завршија на крај со реконструкцијата. За да биде лагата уште безочна и тогаш разбрав и самиот со кого си имам работа, кога беше оние преговори, кога се приклучи тука и Ковачевски, па она селфи во клубот во собранието и кога буквално еден човек кој што е искусен и кој што врши сериозна функција исполажа млади деца дека ќе им го подобри студентскиот стандард, се направи еден меморандум во кој што се создаде еден акцијски план со кој што требаше да бидат подобрени условите во студентските домови. Почитувани студенти, од тогаш поминаа година и половина, ниту нешто е направено, ниту нешто од тој акцијски план е реализирано или превземено. Затоа и тогаш ви кажавме и сега ви велиме, никогаш немојте да седнувате на една маса со измамници и со луѓе кои што не си стојат до сопствениот збор. Никогаш не седнувајте на маса со луѓе кои што се нечесни и кои што немаат намера елементарно да ви испочитуваат и да ви ги подобрат условите. И многу внимавајте на кого му давате доверба, бидејќи токму тие кои што сметате дека вас ве представуваат се оние кои што се главни двигатели на чамецот со кој што треба да ве превезат женни преку вода. Тоа се оние луѓе кои што се инсталирани таму со партиската поддршка на СДСМ и на ДУИ, и токму тие се бафери за да ве балансираат и да го балансираат вашето незадоволство. Затоа треба да знаете дека треба да верувате на оние кои што нема да ви дадат збор ако не мислат дека треба да се испочитува, или оние кои ви дадат збор а кои ќе ви го реализираат тоа ветување. Имено, сите оние политички флоскули кои што се кажуваат во јавноста, го положуваат тестот на времето. Доаѓа момент каде што треба да се покаже дали некој мисли за доброто на студентите или на граѓаните, или некој само тоа го кажува за да се рекламира себе си и да употребува политика. Жалам што мнозинството нема да го прифати овој амандман и уште еднаш потенцирам дека овие луѓе си го покажаа сопственото вистинско лице. Благодарам.